Уште со почетокот на работата на Телеканал А1, како вработени се соочивме со омаловажување од страна на правни субјекти и неформални групи, кои немаат храброст да зборуваат лично и јавно, туку наоѓаат различни начини да извршат притисок со тенденција да влијаат врз уредувачката политика преку закани и уцена. Оваа тенденција посебно се интензивираше во текот на политичката криза во Република Македонија, а посебно во последните неколку месеци кога секојдневно пристигнуваат закани за физичка ликвидација на вработените, затворање и нанесување директна штета на имотот и нормалното работење на ДОЕЛ ТРД Телеканал А1 Струмица. Можеме да ги занемариме физичките закани упатени кон нас лично или како новинарски тим, бидејќи секој новинар треба да биде подготвен на негодување полно со нечии емоции, но не можеме да ги игнорираме и нападите кон телевизијата како правен субјект. Имено Телеканал А1 работи согласно Уставот на Република Македонија и законските норми и согласно сите правилници на Агенцијата за медиуми. Легално ја имаме добиено лиценцата за работа и како и секој правен субјект се трудиме да понудиме квалитет и програма на медиумскиот пазар. Согласно сите извештаи од сите релевантни институции и субјекти на соработка, немаме никаква забелешка за нашето работење и подготвени сме да прифатиме и добронамерни совети. Но ги уверуваме нашите гледачи, независно од тоа каков став имаат кон нашата уредувачка политика, дека таа нема да се смени и од нашиот начин на работење нема да се откажеме, без разлика на сите притисоци, закани и без разлика на тоа колку отежнувачки околности за работа имаме. Ваквите закани уредно ги пријавивме во полиција, а во наредните денови ќе бидат известени и политичките партии и одредени дипломатско-конзуларни претставништва на странски држави во Република Македонија.